Првата постава на Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев, учителот од Штип“ повторно ќе учествува на меѓународен фолклорен фестивал. На покана на Културно-уметничкото друштво „Живинице“ од општина Живинице, денес заминуваат во Република Босна и Херцеговина, каде ќе престојуваат до понеделник. Благој Донев, претседател на Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев, учителот“, изјави дека во Живинице ќе отпатуваат 25 играорци со дел од раководството на друштвото. Ова е возвратна посета на Културно-уметничкото друштво од Живинице, чии членови престојуваа во Штип. Беше гостин на 22 март, за денот на пролетта. Сега им ја возвраќаме посетата и таму ќе учествуваме на две вечери. Едната е вечер на севдахот, како што го они велат, ќе носиме и пејач со нас. И во сабота ќе се претставиме со четири традиционални ора од Македонија. На концертот на народни игри и песни, насловен како Меѓународни фолклорни средби Живинице 2015, Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев, учителот“ ќе се претстави со традиционалните сплетови од Источна Македонија, преспанскиот дел, Повардарието и познатиот сплет Малешевка. Културно-уметничкото друштво „Ристо Донев, учителот“ со години наназад традиционално во Штип организираше предновогодишен целовечерен концерт, кој за жал годинава ќе изостане, но претседателот Благој Донев истакна дека во беспрекорниот приказ на традиционалните песни и ора на македонскиот фолклор од страна на многобројните членови на ова културно-уметничко друштво, штипјани повторно ќе може да уживаат наредната пролет. Па, веројатно за 22 март планираме минатогодишниот традиционален фестивал меѓународен да го повториме, да го одржиме во континуитет. Се надеваме дека ќе наидеме на поддршка и од локалната самоуправа и планираме да повикаме групи од Босна, од Србија, од Бугарија и од Македонија.